Здраво на сите. Тука сме со Максим, каде што снимаме нашата прва епизода од нашиот подкаст Филмофилос. Филмофилос едноставно значи љубов кон филмот. И ние сакаме да анализираме одредени теми преку филмовите. Јас сум психолог, а Максим тука е филозоф, но исто така и режисер, така што би сакале да дадеме на таа анализа филозофска и психолошка перспектива. Да, всушност нашата идеја потекнува од нашата љубов кон филмот, а истовремено и нашите професии ни дозволуваат да дискутираме за филмот од малку поинаков агол, така што се надеваме дека ќе понудиме содржина која ќе биде исполнета со најразлични примери, кои ќе бидат блиски до публиката, истовремено ние ќе дадеме една перспектива која ќе биде блиска до нас и која ќе открие можеби некои детали кои простечниот гледач не ги знае во однос на филмот, психологијата и филозофијата. Да. За првата епизода спремивме една тема што е по-обшта, по-обширна, за да понатаму ги представиме другите теми како тоа би се одвивало. Бидејќи како што спомнавме, Максим е филозоф, кој се пребаци на режија, на режирање филмови. Максим ќе ни зборува во првиот сегмент за филозофија на филмот. Што е тоа? Прво, мојата прва љубов е најверојатно филозофијата, но од неодамна се бавам со филм, така што и двете секогаш сум барал начин да ги спојам. Еден начин на кој тие се споени всушност, филозофијата и филмот, се преку една дисциплина, која како што ја веќе ја најави, филозофијата на филмот. Е сега, што е таа дисциплина? Таа дисциплина е всушност дел од пошироката филозофија, која како свој предмет на проучување го гледа филмот. Да не звучам премногу нели научно, а главната идеја е дека има голем број на филозофи денес кои гледаат најразлични филмови и најразлични визуелни представи, значи случувајќи и телевизија и некакви спотови или дури и кратки видеа на социјалните медиуми, ги анализираат и се обидуваат да заклучат што тие значат, што тие представуваат, на кој начин може да допрат до нас, која е нивната културна важност, која е нивната содржина, каква е содржината, дали може да биде подобра или полоша, што представува, која прави, кој е авторот, е исто големо прашање, дали е режисерот, дали е оној кој го пишува, односно сценаристот, дали актерите се може би автор на ликовите, бидејќи тие ги оживуваат, која е улогата на камерманот, која е улогата на звукот. Значи, буквално најразлични прашања во однос на тоа што е филмот, а без при тоа да се навлага во некои психолошки состојби кои може би се поблиски на психологијата. Така што мене како дисциплина таа ми е од секогаш ми била близка, но сега во последно време се бавам со филмот по-конкретно како уметност, значи како создавач, така што создавам филм, се трудам да правам филмови. Но главната идеја е дека првично бев заинтересиран за тоа што е всушност филмот, во најпроста, а и најширока смисла на зборот. Така што тоа беше првиот импулс. Да, те разбирам сосема и без разлика со тоа што се бавам со психологија, од секогаш ме интересирало да правам анализа на ликовите, на динамиката, да речеме, во семејството, како што е представена во филмот. И за мене лично тоа е тоа што ме инспирираше да го оствариме подкастот, што заедно не инспирираше да го направиме подкастот. Абсолютно. Филмот е релативно млада уметност, што на почетокот знам дека не се ни сметаше дека филмот може да биде уметност. Дали можеш да ми кажеш како филозофите ја започнале оваа идеја да го третираат филмот како нешто понаучно или филозофски? Да, тоа е многу убаво прашање. Значи, пред се, морам да малку се поднасмеам на моја сметка, филозофите го бутаваат носот, што би рекле вака народно, секаде. Така што и да излезе ново, има некој што ќе каже нешто за тоа ново. Значи, најпросто кажано. Така што кога филмот прв пат се појавил во Париз, со браката Лумие, која откриле камерата и така натаму, се создал интерес за тоа што е всушност филмот и до каде ќе може да оди.
И првите филозофии, за жал, малце ки ги боцнам, имале многу лоша... имале многу лош пристап, бидејќи верувале дека филмот ќе биде буквално она што биле првите филмови, кратки видеа, црно-бели, без звук или звук можеби подоцна додаден, некакви звучни ефекти, но без диалог. Секако знаеме денеска не само што филмот е во боја, туку филмовите се сеа по неколку часа долги, не само што се по неколку часа долги, туку имаат и прекрасен звучен дизајн, имаат и диалози, и монолози, и звучни ефекти, и музика и така натаму. И не само тоа, сега сме буквално во оваа нова деценија се отвараат и различни можности за таа виртуелна реалност или VR и многу сметаат дека во наредните 10-20 години тоа што го нарекуваме филм ќе добие некаква виртуелна димензија. Така што првите луѓе кои зборувале за тоа, теоретичари, филозофи или што и да се, малку сгрешиле. Така што се преценили или подцениле. Да. Што би представувало филм денеска, да речеме според филозофите денеска, како го третираат филмот? По-отворена е дефиницијата, по-либерална е, да кажем, од предходно, порано била многу постегната. Но во главно мислам дека консензусот е дека мора да поседува нешто за да биде филм, мора да има неколку елементи, меѓу кои мора да има одредена приказна, но и мора да има одредена перспектива. Значи, секоја приказна е раскажана од нечија перспектива. Што всушност е и нашата идеја на овој подкаст, и срцевината на подкастот, во смисол дека ќе најдеме ликови и приказни кои се од нечија перспектива. Бидејќи ако немаат перспектива, тие некако лебдат во воздух и немаат никаков допир со нас, со обичните луѓе, односно со гледачите. Така што филм е нешто што има одредена приказна и перспектива, но секако прикажана на визуелен начин, со визуелни елементи, односно преку камера, звук, актерска игра и музика и слични елементи. Затоа, да речеме, некој кратко видео на TikTok или некаков TikTok, да го речеме, или некаков Instagram Reel, се визуелни приказни, но не се... како да кажам, но не се филм, не се некакви филмски творевини. Еве, така посочно кажам. Можеме да кажеме дека не се уметност, а филмот е сепак и уметност. Да, точно. Спомнавме пред малце дека филмот нуди перспектива. Нуди перспектива на нечија реалност, визија на режисерот. Тие перспективи се отворени за интерпретација. Точно. Тука доаѓа гледачот, публиката, која често викаме дека уметникот ја создава уметноста и после он не ни кажува што значи таа уметност, туку тоа е на нас, некако субјективно ќе го доживееме. Тука би сакала да малце од психолошка гледна точка и интерпретација да спомнам како филмовите нам, како ги доживуваме ние филмовите. Кога гледаме филм, да речеме на тоа кој е страшен филм, кај нас тоа буди страф. Ако е некој тажен филм, можеме да се расплачеме. Што на некој начин ние се поврзуваме со ликовите од филмот, но може би со приказната. Научи да кој таа приказна е близка до нас. Сега, има нешто што се вика кинотерапија. Кинотерапија е еден вид на самотерапија и експресивна терапија, каде што гледачот преку гледање на филм, како фидаја, или да речеме и серија, не може да е конкретно филм, се случува нешто во неговиот мисловен процес. Има менување, има може би третирање на лични емоции, ние се поврзуваме сепак и по... на некое подушевно и емотивно ниво со нашите омилени серии и филмови или ликови. Самотерапија, само тука сакам да ги алармирам нашите слушатели, не да внимаваат на тоа што се нарекува поп психологија и на self-help книги, значи книги за самопомош, кои што се на некој начин може да се рече како вид на терапија, но сакам да ги одела малце од тоа и да направиме разлика помеѓу што е тоа самотерапија и терапија каде што имаш терапевт пред тебе, нели, типичното
тета-тет терапија. Едноставно, разликата е дека имаме ние професионална помош и луѓе што имат потреба од професионална помош дефинитивно треба да консултираат психотерапевт или психијатар, но овој вид на самотерапија е експресивна, исто како театарот, исто како пеењето, исто како танцот. Значи имаме ние тука нешто физички и психички што се вклучува и ни помага нам во секојдневниот живот. Самото плачење по филм, улеснување, самото поистоветување со нечија приказна нам ни прави да се чувствуваме подобро во врска со нашите животни настани. Во ево тој од тој аспект тоа се нарекува самотерапија. Јасно. Имам едно можеби подпрашање или нешто што можеби било интересно и за повеќето. Дали под кинотерапија подразбираме две нешта? Прво, она терапевтско дејство на создавање уметност, значи на тие што глумат или режираат или снимаат, тие поминуваат низ некаква терапија, а истовремено и гледачите, веројатно повеќе на тоа мислеше, кои гледаат и тие преку гледање доживуваат одредени промени, размисли и слично. Многу интересно прашање или подпрашање. Можам да кажам, кинотерапија се подразбира повеќе во однос, барем колку што, според моето истражување, подразбира повеќе гледање и лечење преку филмската уметност, но не би знаела дали тоа е исто така и за тие што создаваат уметноста. По мое мислење, да, зошто да не, и тоа е сепак некаков вид на терапија. Ако е само терапија, дури и цртањето, сликањето е терапија сама по себе. Дали, како да кажам, колку е успешна кинотерапијата како терапија? Овака малку попровокативно прашање. Да. За разлика од класичната терапија кај што зборуваш со терапевт. Вака, баш ќе се навратам повторно на тоа што го кажав преска, на таа поп-психологија каде што ние можеме самите да се бидеме терапевти. Доколку пак се враќам на тоа, дека тоа е вид на самотерапија, ние можеме, тоа ни нуди алатки да се справуваме ние со нашите емоции и може би потешки или полесни настани во нашиот живот, но сепак таа права психотерапија е нели психолог, психотерапевт, психијатар што се каде што се бави стручно лице. Затоа викаме самотерапија, а не викаме стручна терапија. Да, така. И така натаму. Но не беше толку провокативно прашање, во живај. Не, во смисла дека... Не ме буцна, ако тоа беше намерата. Не. Намерата беше да отворам една идеја, тоа е всушност колкава според тебе, ќе кажам ја што мислам, но колкава според тебе имам окта всушност филмот. Значи колку сепак нашиот подкаст се бави со на некој начин окта на филмот да објасни некои состојби. И идејата е колку е филмот навистина мокен алат или не е. Моментално, во ерата во која живееме, екраните, филмовите, сите работи што ги гледаме на телефоните, на интернет, можам да кажам, нека е многу мокна, дури застрашувачки мокна. До тој степен што тоа може да створи зависност кај нас. Сметам дека филмот и сериите се прилично можат да бидат прилично мокен дел од нашиот живот, прилично битен дел од нашиот живот. Да. Заради тоа што лесно се консумираат, само треба да седнеш и да ги гледаш. И на некој начин и несвесно ние си правиме самотерапија. Имаме, например, и серии кои што веќе сме ги изгледале, но имаме епизоди, серии, филмови кон кои се враќаме повторно и повторно. Значи тоа на нас ни е некако како чувство, ни создава чувство на комфорт, на сигурност, на враќање на нешто удобно. Нели си дигаме те моменти каде што не сакаме да излеземе од дома, ќе се земеме кебанце, ќе се покриеме и ќе се гледаме нашата мирена серија. Значи пак тоа е вид на self-soothing, би рекла на англиски. Не знам кај нас како би го нарекле. Да, само утешување. Може би, да. Значи сепак е алатка. Алатка е, да, да, точно. За само утешување. Не е крајната форма на терапија во некој случај. Сепак луѓе кои имаат потреба од стручна помош треба да побараат секако стручен човек. Да. Според мене дефинитивно филмот е навистина мокна алатка
Е, сега се надам преку подкастот ќе откриеме или ќе видиме колку е мокна на психолошки план, значи односно индивидуално, колку некој човек кога гледа нешто може да си помогне, само помогне, како што рече. А од друга страна, дефинитивно е мокна на културен план. Значи, филмовите имаат неколку функции. Една од тие функции кога нешто ќе се случи на колективен план, од сериозни настани како војна, но и помалку сериозни настани како едно, не знам, кривично дело или слично, често пати народот, односно една култура, една држава, има потреба да го обележи тоа. Тоа секогаш било така и пред да постои филмот. Е, сега преку филмот го обележуваме преку една цела приказна, кај што можеме буквално да прикажеме што се случило. Друг начин на кој филмот е мокен, друга функција која има, е да информира или да едуцира. Некогаш може да се отворат одредени теми кои некогаш биле табу или биле забранети или биле осетливи и така натаму. Не знам, темата за абортус во последната деценија беше доста популарна, имаше многу филмови кои обработуваа. Нешто што, пример, не било во случај во 70-те или 60-те и така натаму и така натаму. Сега гледаме филмови за женските права и женската психологија и така натаму, нешто што е сега поактуелно. Друга функција која има филмот и навистина е трансформативна, е кога не инспирира. И таа ми е мене најомилена, бидејќи уметноста воглавно е тука за да на луѓето, особено на помладите, кои се уште не се летнати во животот, како да кажам, ги инспирира да пробаат, односно да се обидат, да прегледаат, да истражат нешто што може би до сега им било непознато. Така што, например, тоа може да биде љубовна приказна, која ќе изгледаме, ќе бидеме толку трогнати, што после тоа бараме и нас да ни се случи таква љубовна приказна. Или пак може да биде толку инспиративен лик, хирург, детектив или кој да е, што ќе ни инспирира нас да станеме подоцна хирурзи, детективи или која да е професијата. И така натаму, и така натаму. Така што сметам дека филмот има многу функција, само три набројав, но дефинитивно е мокна алатка. И се надам дека ќе со сите примери кои ќе ги обработуваме во наредните епизоди, ќе стане јасно колку всушност мок и труд е вложено во едно уметничко дело, во еден филм, и колку можеме ние да извлечеме од тоа. Мислам, јас и ти се како ќе влечеме. Така што сметам дека, да, се радувам дека ќе имаме добри примери и добри дискусии. Што мислиш ти? Да, дефинитивно, тоа е главната идеја зад нашиот подкаст. Сега, секако првата епизода е повеќе вовет на тоа што ќе следи. И баш ќе се вратам на тоа што го кажа за романтични филмови, дека сакаме нам да ни се случи. Тоа покажува колку всушност ни влијае нас филмската уметност и екраните врз мисловниот процес и нашиот живот. Дефинитивно инспирацијата е тука. Од многу работи сме знали да бидеме инспирирани, но и сме можеле да пребродиме многу работи баш од тој аспект. Дали од историски филмови кои сме гледале како тие биле, како да кажам, како тие настани биле прикажани, каде што може ка нас да испровоцира некакви емоции, особено ако познаваме некој што го доживеал тоа, наши баби и дедовци. И, нешко, има некоја историја тука што се создава и филмовите нам ни представуваат исто така и архива на нешто што се случувало. Точно. Архива на колективната меморија би било вака убаво кажено. Да, да, дефинитивно. И исто така би сакала да преку филмовите кои ќе бидат третирани и темите во нашиот подкаст, дека некој ќе го инспирира тоа да ги гледа тие филмови, дека може би некој ќе се поистоветува или идентификува со темата. И се надевам дека тоа е нешто што би сакале да оствариме со подкастот. Гледачите, да, слушателите. Да, да. Се согласувам. Она што мислам дека и двајцата сакаме да го донесеме на маса, е филмови кои се едновремено и популарни до некој степен, но истовремено и може би не толку популарни, за да привлечеме внимание до некои приказни кои сметаме јас и ти дека се битни да бидат раскажани. Така што ќе се обидеме да имаме баланс помеѓу приказни и ликови кои истражуваат некои мотивни состојби, некакви филозофски прашања и слично, на начин на кој сметаме дека публиката треба да биде запознавена.
Да, и секако тоа ќе биде од перспективите кои ги спомнавме, филозофски и психолошки, значи ќе биде сепак подкрепено со наши лични истражувања и според нашето стручно звање, но ќе биде искомуницирано на начин кој ќе биде пристапен до поширока публика, каде што секој ќе има да биде нели предавање на филозофски, туку баш сакаме да се обидеме тие теми да ги донесеме до просечниот слушател. Одлично. Дали би сакала да споделиш некој филм или серија кој навистина тебе ти значеле, не класично која ти е омилена серија или филм, туку кој пример филм и серија си ги гледала кај што си рекла, е, ова навистина беше терапевтско за мене, ова навистина ми направи подобро да се чувствам или да разберам нешто за себе. Дали имаш некој таков пример? Вака, кога ќе прашат, секогаш се блокира мозокот, да. Не ни текнува на ниједен, но еден филм што го гледав во скорешно време, беше Black Swan и Promising, тоа е два филма, ќе напоменам, значи Црниот лебед, Black Swan и Promising Young Woman, кои каде што главните улоги се ги толкуваат жени и се тука имаме како теми во Black Swan е перфекционизмот, а во Promising Young Woman како жените се третирани во случај на силување на сексуално насилство. Не дека лично сум го доживеала тоа, но од женска гледна точка многу ми се допадна како тие филмови толку таков комплексен и сложен проблем и во општеството е третирано. Нарочито во нашето општество каде што жените во споредба со други држави во Западот се некако сме назад во однос на права и на општо начин на третирање на жени. Да. Одлично. Значи овие пример овие два филма се филмови кои а да речеме, земале комплексен концепт, како што кажа, но го преточиле во само 2 часа. Тие се предпоставам околу 2 часа долги. Да, да. Што е умешноста на филмот, всушност. Да, и од тие 2 сати, толку се отворени за интерпретација, за да ги третира, за анализа, за, не знам, се восхитувам онака на филмот како уметност општо. И можам да замислам, еве и ти како режисер, спомнавме дали тоа е терапевско за режисерите и за тие што се вклучени во филмскиот процес, во создавањето на филмот. Ние гледаме 2 сати филм, но за тоа има месеци, години труд. Кажи ми како ти го доживуваш тоа? Само гледач на примач информацијата на впивањето на уметноста, на филмот како уметност, туку како го доживуваш ти филмот, знаејќи кој цел труд и процес е вклучен во создавањето на истиот? Тоа е наистина сложено прашање. Фала ти. Нема проблем. Како да кажам, навистина, значи, поки покарувам сите, ако имаат можност да бидат дел од филмска продукција, да се обидат да бидат, само, како да кажам, еден мал дисклеймер, не знам како е на американски, а мало предупредување дека навистина стрес на филмската работа, дури и да држите само микрофон за време на снимање. Навистина е тешко, а да не зборувам па за глумецот или за глумците или за режисерот. Така што навистина е сложено и навистина многу љубов, многу пот, колку и да звучи тоа може како клише, влегува во изработка на едно филмско дело. И многу ми е секогаш криво што многу луѓе, особено денес кога што имаме буквално еден клик недели од филм, само еден клик и го гледаат 15 минути, велат ова не ми се свига, досадно ми е. Боите не ми се свигаат, нешто глумицата малце не ми се свигаше. И некој, мислам, на доста површен начин ги третираме, нешто што всушност навистина имам премногу вложен труд, а да не зборувам па за колку финансии се вложени, особено во држави како Македонија, каде што да направите еден филм, многу даночни пари се искористени за изработката на тој филм, а рече си никој од македонците нема да го погледне. Тоа е наистина жално, сега тоа е поширок проблем, не е нели, проблем на работниците, филмските работници, туку општо на како се овие работи промовирани, но
Но без разлика, тие кои работиме во ова, го работиме зашто сакаме да работиме. И нас ни е драго, и нас ни е задоволство да изработуваме филмови, да раскажуваме приказни, и се над... мислам дека потајна желба на секој режисер е дека барем еден или двајца луѓе на целата планета ќе го погледнат и ќе речат тоа сум јас за тој лик или таа приказна. Ова мене ми се случи, ова мене некој конечно го кажа, го покажа, го стави на платно и конечно некој мене ме гледа, некој мене ме разбира. И тоа е, мислам, нешто што е многу мокно и терапевтски, и филозофски, и филмски, и на секој начин. Да, дефинитивно, како со ова што го кажа, отвори други прашања, како ние го третираме филмот денеска и како беше третиран порано. Да. Порано требаше да платиш, да идеш до кино, да го гледаш филмот, седиш, а сега имаме толку голем избор на филмови и на серии, што многу серии не успеваат по прва сезона, а порано имаше повеќе простор за грешки. Сега сме многу немилосрдни во однос на уметноста и на филмот како уметност. Апсолутно. Да. А спомна дека филмовите во Македонија не се добро промовирани. Дали на пример ви треба некој од Кока-Кола од човечки ресурси? Да. Да ви помогне. Во промоцијата. Не знам, јас всушност немам многу работено филмови во Македонија, имам работено во странство, така што не знам како е целата процедура во Македонија. Мислам, изработката на филмот е секаде иста, но тој дистрибуција делот, односно, кога ќе биде снимен филмот, како подоцна филмот ќе биде промовиран и продаден. Не знам тоа како иде, предпоставувам дека во Македонија едноставно и финансиите се поограничени. Нашите институции, а исто така и филмски компании, се искусни, колку што се искусни, сепак сме млада држава со ограничени ресурси. Но од друга страна сметам дека проблемот е и публиката пошироко, значи најобичниот граѓани, најобичниот човек, кои всушност не гледаат, не сакаат да гледаат наши приказни. И тоа не е само проблем на Македонија, тоа е можеби проблем и на цела Европа. Просечниот европјанин, дали е тоа на Балканот или на во која било друга држава, сака да гледа американски филмови или може би некакви други подалечни, поекзотични. И тука ме доведува до една главна поента, а тоа е дека филмот во главно на луѓето им служи како некакво бегство од реалноста и треба да биде некаков така зашекерен продукт кој некако ќе те однесе, ќе ти даде некакви убави фантазии, идеи, ќе ти ги разгори фантазиите и имагинацијата. Значи не е реален во суштина. А нашите филмови, особено македонските, балканските, се и такако реални, може би тешки и третираат вистински приказни и може би кога ги гледаат просечен македонски гледач, вели ова е нешто што ми е веќе секојдневие, го гледам и на вести, го слушам постојано, зошто јас би дал пари, додам во кино да го гледам ова. Да. Додека американските филмови рече си се многу безопасни, поголем дел, особено холивудските. Приказни кои се весели, со среќен крај и така натаму, не сите, но голем дел и затоа повеќето луѓе го гледаме американски филмови, истовремено бидејќи се на англиски, некако автоматски се префрламе дека сме во некој друг свет. Кога се на нашиот мајчин јазик, некако премногу реално делува. Малку сега се проширив поентата, ама мислам дека тоа е вака една интересна поента. Не, супер беше да се слушне, а и сепак убаво е да се чепнат некои теми, да се барам да се отворат некои прашања, на кои може би во наредните епизоди би дале одговор или би биле инспирација за тема. Нели, се инспирираме дури за време на разговори и за време на подкасти. Би сакала, не знам дали сакав да, мислам дека имав како многу подпрашања исто и за тебе, но сметам дека времето нема да ни дозволи да продолжиме со нашите подпрашања. Така што би сакала да те замолам, тоа за те замолам, да дали би имал уште нешто да додадеш во однос на нашиот подкаст, на филозофија на филмот, прашања за кинотерапија, можеби? Па сметам дека веќе поминавме голем, покривме голем дел од тоа на што имавме на ум. Едноставно би најавил, може би, за крајот, кон крајот, дека во наредните епизоди главната идеја е да третираме конкретни ликови приказни, психолошки состојби. Ако сакаш, можеме да начнеме, да нафрлиме некои од приказните кои ги одбравме. Значи, едниот тие приказни се ќе биде
приказната за Црниот лебед, односно филмот со, со Натали Портман. Истовремено ќе покриеме и приказни од современи серии кои ги гледаме на Netflix. Ќе покриеме можеби и ќе начнеме теми како стравот преку некакви хорор филмови. Ќе зборуваме и за тоа како можеби љубовта и, и романсите се прикажани на платното. Така што се радувам дека имаме голем фонд на, на филмски остварувања. Мислам се тоа е неисцрпен, има секакви. И, и секако да. Планираме и неколку македонски приказни филмови да разгледаме, да речеме оваа година филмот Домакинство за почетници освои награда во филмскиот фестивал во Венеција, кој е еден од најголемите фестивали во Венеција. Би било убаво да спомнеме нешто и за него. Филмот Сестри беше првиот македонски филм на Netflix, да речеме, така што има премногу добри достигнувања во нашата кинематографија, кои сметам дека е убаво да бидат отворени и дискутирани од наша страна. Така што, да, се радувам на, на тоа што следува. Да, фала ти, Максими. Баш ми израдува што го... што баш спомна некаке зборуваме и за македонски филмови, затоа што сметам дека интересот треба малце да порасне кај нас. И би сакала да се заблагодарам на Радио МОВ, што не одбра од многу бројните подкасти, навистина ни е чест, што бевме одбрани покрај тешкиот избор. И секако на слушателите и се надеваме дека го задржавме вашето внимание и дека ќе не следите во наредните епизоди. Да, исто и мене благодарност до Радио МОВ за просторот и шансата да, да го отпочнеме нашиот подкаст. Се надевам дека сите кои не слушате и гледате ќе бидете во се поголем број. И се надевам дека ќе отвориме теми кои ќе бидат вам блиски и интересни. Добро. Фала ви на сите.